Повикот на регионалната телевизија од ВАК ќе гледате. Пуштен во употреба ново асфалтираниот патен правец Рача Кромидишта. По трет пат, охриѓани и туристите ќе можат да уживаат во уличниот фестивал Баскерфест. По четврти пат годинава, ифтар вечера на отворено во Охрид во организација на градоначалникот. Во пресред на муслиманскиот празник Рамазан Байрам се уредуваат муслиманските гробишта. 19.000 нови работни места се отвориле преку реализација на проектот «Македонија вработува на државно ниво». Лајка Мобел од денеска во Македонија стартуваше со работа меѓународниот мобилен виртуелен оператор. Државата ќе интервенира цената на пченицата да не биде под 11 денари. Заврши петдневната обука за спасување на вода и прва помош, а во фокусот на Црвениот крст и грижата за старите лица и нивните потреби. Ова се само дело на станите кои ги обработувавме. Во продолжение, трите топ настани кои го одбележуваат денов. Жителите на Рача конечно ќе газат по асфалт. По трет пат, улични артисти ќе ги забавуваат охриѓани и туристите. Словачка за прв пат преседавач на Европската Унија. Не го менувајте каналот. Првиот дневник на регионалната телевизија одвае во 16 часот и 30 минути. Добар ден, 16 часот и 30 минути, вие го следите првиот дневник на регионалната телевизија О2. Градоначалникот Никола Бакрачевски денеска го пушти во употреба ново асфалтираниот патен правец Рача Кромидишта. Со тоа, како што кажа Бакрачевски, исполнили едно од барањата на жителите од овој дел, кои конечно ќе газат по асфалтиран пат. Свечено пуштен во употреба патот Рача Кромидишта. После долги години на газење по кал, конечно жителите од овој дел ќе можат да газат по асфалтиран пат кој ги задоволува сите нивни потреби. Градоначалникот Никола Бакрачевски рече дека навидум станува за мал, но крупен и важен проект за жителите на Рача. Ете, после три месеци подготвителни градежни работи, ние денес успеавме да ја реализираме една од потешките задачи во оние кои што ние ги имаме испланирано како програма на работа, за работа на секторот за комунални дејности, сообраќај и улици, а воедно и да го реализираме, односно да го исполниме ветувањето кон граѓаните. Жителите изразија голема благодарност до локалната власт и градоначалникот Бакрачевски, што им излегле во пресрен на нивното барање. Ние ветенуше како пред три години, конечно да се решит, така брзо во краток период, немаме што, немаме повеќе зборови, благодарност и продолжуваме понатака со нашите, со нивните ветувања и вашите потреби. Патниот правец е во вкупна должина од 900 метри и е проект предвиден во годишната програма на секторот за комунални дејности, сообраќај и улици за асфалтирање улици и патишта низ руралните средини. Вредноста на инвестицијата изнесува 2.855.696 денари. По трет пат, охриѓани и туристите ќе можат да уживаат во уличниот фестивал Баскерфест. На три локации во Охридската чаршија, улични артисти од повеќе земји ќе се представат со магија, танци, пантомима, уличен театар, перформанси и музички настапи. Фестивалот започнува од денеска и ќе трае до 3 јули. Од 1 до 3 јули Охрид по трет пат ќе биде домакин на уличниот фестивал Баскерфест. Фестивалот кој од година во година привлекува се поголем број на посетители ќе биде едно на дополнување на манифестацијата Бело лето, но и збогатување на туристичката понуда на градот. Ние се трудиме, значи, веќе неколку години наназад, посебно во летниот период, меѓутоа не во шпицот на сезоната, туку надвор од онај туристички шпиц, да организираме што повеќе вакви манифестации со цел
да привлечем и поголем број на туристи и да го збогатиме туристичкиот производ. Оваа година носиме многу интересни артисти од целиот свет. Значи имаме артисти од Јужна Америка, од земји како Израел, па се до соседната Хрватска, исто така имаме артисти од Јапонија, од Шпанија и така натака, значи буквално од целиот свет. На три локации во Охридската чаршија, охриѓани и туристите ќе можат да уживаат во магијата на уличните танци, пантомима, перформанси, уличен театар, ликовни изложби, жонглери, акробати, танчери и музички настапи. Моето име е Мозес и доаѓам од Шпанија. Тука ќе се представам со моето шоу, кое вклучува танци, факир и други чудни работи. Ве поканувам да дојдете и да гледате. Моето име е Габриел Маркес. Јас сум од Бразил. Јас сум магионичар и кловен. Моето шоу е за сите возрасти. Дојдете да го погледнете. Овој фестивал во Македонија се одржува 11-та година поред. Повеќе од 300 граѓани, муслимани и бројни нивни пријатели христијани присуствуваа вчера вечер на ифтар вечерата која четврта година поред ја организира Општина Охрид во соработка со Исламската верска заедница. Градоначалникот Никола Бакрачевски истакна дека целта на ваквата вечера е на едно место да се соберат верниците од различни етникуми, со што се символизира заедништвото и сплотеноста. Четврта година поред локалната самоуправа во Охрид заедно со Исламската верска заедница. Вчера вечер приреди ифтар за граѓаните од муслиманска вероисповед. Градоначалникот Никола Бакрачевски им го честиташе големиот муслимански празник и на сите припадници од муслиманската вероисповед им посака многу здравје и успех, а посака и овој настан да прирасне во традиција за подобра комуникација, разбирање и сплотеност меѓу граѓаните на Охрид. После 4 години можам да констатирам дека се исполни нашата желба и нашата желба и желбата на Исламската верска заедница и на верниците и на граѓаните на Охрид и гледаме дека ифтар се одбележува на секаде во Република Македонија и тоа и беше суштината на нашето собирање. Она што вие го кажавте, на едно место да ги собереме, значи верниците од различни религии, од различни етникуми и може би и од различни градови видовте дека на оваа вечера има и лица кои што не се од Охрид, а има и лица кои не се од Република Македонија. На ифтар вечерата присуствуваа повеќе од 300 граѓани муслимани и бројни нивни пријатели христијани, кои во пријатна атмосфера споделиа заедничка вечера, разменувајќи зборови на разбирање и чувства за заедничка припадност кон заедницата. Многу. Господ здравје на градоначалникот, на сите. Убо е. Мир да има. Мир да има. Стално да има. Многу сме задоволни од градоначалникот, ака се бериме убаве за сите и за нас. Ова е заеднички живење. Нема телење. Братство единство, ова е. Без разлика на национална, верска или било која припадност, ние живееме заеднички и не едни покрај други, не едни до други. И тоа е многу добра и суштински битна порака. И навистина сметам дека ова уште, ако не се лажам, веќе трета година поред како што се организира, ние силно го поздравуваме овој чекор. Инаку големиот рамазански пост завршува на 5 јули кога граѓаните од муслиманската вероисповед го слават празникот Рамазан Байрам. Во пресред на муслиманскиот празник Рамазан Байрам, јавното предпријатие Градски гробишта работи со зголемено темпо, односно се уредуваат муслиманските гробишта, се работи на хортикултурно уредување, косење на тревата, а како што кажа директорот на ова предпријатие Зоран Симоновски, по барање на граѓаните се поставуваат и нови чешми на градските гробишта. Деновиве интензивно се работи на хортикултурно уредување на градските гробишта во пресред на муслиманскиот празник Рамазан Байрам. Директорот на јавното предпријатие Градски гробишта Зоран Симоновски истакна дека по барање на граѓаните за поставување на дополнителни чешми, градежната оператива на јавното предпријатие врши поставување на нови чешми на градските гробишта и во период од неколку дена во пресред на празникот тие се ставени во употреба. А во пресред на муслиманскиот празник Байрам, работиме со едно зголемено темпо, односно се уредуваат посебно тој дел на гробиштата, муслиманскиот дел, имено се работи на хортикултурно уредување, косење на тревата, чистење на целокупниот смет, потоа еден мал дел од депонијата што претходно ја остранувавме и тековно како што се собира ѓубрето на тој дел,
исто така го отстранишме. Кога станува збор за муслиманската капела, Симоновски останува на ставот дека во теке донесување на детален урбанистички план за тој потек. До донесувањето, значи, не можеме ништо да превземиме. По донесувањето на тој детален урбанистички план, ако во тој план е предвидено да се изгради таа капела, ние ќе пристапиме кон нејзина изработка. Во спротивно, би пристапиле во ставање на функција на постојачката капела која што порано функционираше во самиот склоп на зградата, на управната зграда. И тоа, мислам дека, за многу брзо време ќе биде реализирано. Инаку муслиманската капела во склоп на градските гробишта функционираше некаде до 2010 година, но не знам од кои причини тогашното раководство тој простор го претвори во административни простории. Инаку беше со сите законски верски норми направена и повторувам дека ние сме подготвени во секој момент, ако не е предвидена новата, да ја ставиме старата во функција, додаде Симоновски. 19.000 нови работни места се отвориле преку реализација на проектот «Македонија вработува» на државно ниво. Премиерот Емил Димитриев истакна дека како резултат на овие позитивни ефекти, проектот «Македонија вработува 2» започнува да се реализира и истиот ќе трае следните 12 месеци. Тој ги повика компаниите да ги искористат поволностите. Започна реализацијата на проектот «Македонија вработува 2». Премиерот Емил Димитриев истакна дека со проектот ќе се овозможи дополнително отворање на работни места и намалување на невработеноста, а компаниите треба да ги искористат поволностите од истиот. На државно ниво оваа програма на Македонија и донесе 19.000 нови вработувања, а мерката искористија повеќе од 10.000 компании, што значи дека мерката е добро обсмислена и дава одлични резултати. Затоа се одлучивме да одиме со нова мерка «Македонија вработува 2», која што нуди слични бенефити за компаниите, доставлјаше на невработеноста и зголемување на бројот на работно ангажирани лица, додаде Димитриев. Министерот за труд и социјална политика Диме Спасов истакна дека како резултат на позитивните ефекти од спроведувањето на проектот «Македонија вработува», ке се спроведува проектот «Македонија вработува 2». Падот на невработеноста за 2,8% за 12 месеци од првиот квартал во 2015-та до првиот квартал во 2016-та година е историски најголем пад на невработеноста во нашата држава за период од 12 месеци, за да изнесува 24,5% заклучно со првиот квартал во 2016-та година, што е историски најнизок процент на невработеност, рече Спасов. Спасов потенцираше дека преку проектот компаниите може да заштедат од 37 до 27% од бруто платата за ново отворено работно место или во просек околу 2000 евра за ново отворено работно место. Инаку проектот ќе трае во следните 12 месеци. Македонските граѓани ќе може да ги уживаат придобивките од Лајка Мобајл. Овој меѓународен мобилен виртуелен оператор од денеска стартува со работа во Македонија и на граѓаните ќе им понуди ниско буџетни тарифи за национални меѓународни повици како и интернет сообраќај. На македонскиот телекомуникацијски пазар ќе оперира со презнакот 079. Меѓународниот мобилен виртуелен оператор Лајка Мобајл од денеска стартува со работа во Македонија. Лајка Мобајл на македонскиот телекомуникацијски пазар ќе оперира со презнакот 079, ќе ја користи мрежата на мобилниот оператор OneVIP. Во соопштението кое го испратија, се вели дека македонските граѓани ќе може да ги уживаат придобивките од Лајка Мобајл и нивните нискобуџетни тарифи за национални меѓународни повици, како и интернет сообраќај. Понудите на Лајка Мобајл особено ќе им бидат привлечни на граѓаните кои имаат потреба да им се јават на своите пријатели или роднини во странство, со оглед на тоа дека постојат голем број македонци низ целиот свет. Лајка Мобајл нуди импресивни цени без трошоци за роаминг во дури 18 земји во светот. Информацијата пред неколку дена ја потврди и првиот човек на Агенцијата за електронски комуникации Сашо Димитриовски, кој кажа дека операторот досега има добиено 175.000 броеви кои ќе може да ги доделува на собствените корисници. Да, официјално Лајка Мобајл треба да стартува со работа на 1. јули. Значи, тоа е нешто што веќе се одвива и се припрема подолг период наназад. Очекувањето од наша страна се големи, но сепак да сочекаме да видиме како ќе започнат со работа. Но во секој случај на 1. јули тие се должни да започнат да работат. Димитриовски потврди дека паралелно со влезот на виртуелен мобилен оператор течат подготовките и за влез на мрежен мобилен оператор. Значи постапката агенцијата ја води, во тек е
Най-битната работа тоа е ослободување на фреквентниот спектар за влез на трет мрежен мобилен оператор. Се надеваме дека до крајот на годината, сепак тоа е комплексна постапка, дека ќе доведеме до крај, до крајот на годината да објавиме повик за заинтересирани мрежни оператори да се јават. Инаку од денеска за 17,2% ќе биде пониска цената за минута појдовен повик во раминг помеѓу Македонија, Србија, Црна Гора и Босна и Херцеговина. За 11,1% ќе се намали цената на SMS, а за 35,7% на мегабайт интернет. Тоа ќе биде второ намалување согласно договорот на регулаторните тела на четирите држави што стапи во сила во јули лани. Државата ќе интервенира цената на пченицата да не биде под 11 денари, по 6000 денари за хектар или по 2 денара за килограм. Дополнителна субвенција ќе добие секој земјоделец што го пријавил производството на пченица. Обезбедени се и 80% од субвенциите за складирање на 30000 тони пченица. Со две мерки Министерството за земјоделство ќе го решава проблемот на земјоделците и мелничарите. Со складирање на пченица и субвенции за земјоделците се надеваа дека ќе се реши проблемот кој се појави откако мелничарите понудија откупна цена која според производителите на пченицата е ниска. Две мерки веќе значи и установивме, а тоа е ускладиштување на пченицата, веќе обезбедивме простор за 30000 тона пченица која што може да се ускладишти, при што ние како министерство ќе субвенционираме во цената на складиштење со 80%. Цветков истакна дека државата ќе им помогне на производителите да добијат по минимум 11 денари за килограм лебно жито од годинешната реколта со оглед дека мелничарите најавија откупна цена од најмногу 8 денари. Ние ќе одиме со дополнителна уште една дополнителна мерка, а тоа е на земјоделците да им дадеме по 6000 од хектар. Значи на сите земјоделци што пријавиле за оваа година површини, тоа се некаде околу 32000 хектари, ние ќе им дадеме на сите по 6000 денари дополнителна субвенција. Цветков напомена дека цената на пченицата како и на секој друг земјоделски производ ќе ја дефинира пазарот. Нова средба меѓу мелничарите и производителите на пченица е закажана за понеделник. Заврши петдневната обука за спасување на вода и прва помош. Петдневната обука за спасување на вода и прва помош која од 27 јуни во организација на Црвен Крст Охрид и во соработка со инструктори за безбедност на вода и прва помош од операција Флориан Манчестер, Англија се реализираше за припадниците на граничната езерска полиција и членовите на единицата за спасување на вода и единицата за спасување на планини и непристапни терени при Црвен Крст Охрид. Денеска заврши со реализација на показна вежба на спасување на давеници од превртен чамец и педалинка од водите на Охридското езеро кај старото пристаниште. И оваа обука беше можно за спасителите на Црвен Крст Охрид и припадниците на граничната полиција за освежување на постоечките и примена на нови техники на спасување и укажување на прва помош на повредени лица, со што се потврди оправданоста од соработка со меѓународни и домашни институции во насока на надградување на знаењата и координираност во делувањето. Апел до сите оние кои се занимаваат со одгледување и собирање на цреши. Одитната медицинска помош велат дека годинава голем е бројот на случај кои побарале помош поради пад од дрво, конкретно од цреша. Оттаму апелираат, кога се собираат плодовите, тоа да се прави со големо внимание и секако да се избегнува оној период од денот кога е најтопло. Повеќе граѓани побарале помош поради пад од дрво, конкретно од цреши. Горан Симјановски, раководител на итната медицинска помош, упати апел до сите оние кои одгледуваат и се занимаваат со собирање на цреши, да внимаваат кога ги собираат плодовите. Страшно е зголемен број на значи лицата кои што бараат помош од службата за итна медицинска помош при здравствен дом Охрид. Имаме доста случаеви кои што се со тешки повреди, со политрауми, дури веќе неколку пациенти транспортирани се во терцијарно здравство во Скопје, на универзитетски клиники, заради самата тежина на повреди.
Овој апел е со цел да се намалат незгодите кои се случуваат во текот на самото собирање на цреши, да се заштити самиот работник. Исто така, овие активности да се убавуваат во раните утрински часови, во оној период од денот кога сонцето се наоѓа највисоко и е најтопло, значи да се прекине со таа активност. Само значи во раните утрински часови да повторам ушемнашка и може евентуално во попланените часови. Симјановски апелира до сите оние кои ја работат оваа работа да бидат повнимателни во нивната активност, да користат заштитни средства кои не се скапи, а се наоѓаат лесно на пазарот, во смисла појас со кој ќе можат да се прикачат за самото дрво, така да и евентуалната несреќа да биде облажена или воопшто да не дојде до тоа. Во Прага, Република Чешка, започна со снимање краткометражниот тигран филм «Човекот и песот» во режија на Антонио Велјановски. Главната улога ја толкува големиот чешки актер Јан Качер, кој зад себе има богата филмографија, како и добро познатата Марија Дурнова. Продуценти на филмот се Елена Станишева и Зоран Велјановски Летра. Директор на фотографија е Владимир Димовски, асистент на режија Франческо Монтањер, добитник на Златен лав на филмскиот фестивал во Венеција. Автори на сценариото се Антонио Велјановски и Алице Крајчирова. Арт директор е Катерина Јерманова, звук Матеј Хрудина. Човекот и песот го работи Сторископ продукција Охрид во соработка со студио ФАМ у Прага. Филмот ќе се реализира во студиото Барандов, како и на повеќе локации во Прага. Снимањето ќе трае една недела и се очекува на големото платно да има својата премиера кон крајот на оваа година. Филмот е поддржан од Агенцијата за филм на Република Македонија. Грижата за старите лица и нивните потреби и понатаму се во фокусот на интерес на Црвен крст Охрид. Во рамки на програмата, вчера вечер беше организирано читање на поезија од страна на волонтерите со цел да се упати порака за разбирање, почитта и вниманието кон старите лица. Вчера на сцената на малиот плоштад кај мини-маркет волонтерите на Црвен крст Охрид од различни возрасти на различни јазици читаа поезија во која уживаа корисниците на програмата на грижа за стари лица. Преку поетски творби во најголем број напишани од самите волонтери беше упатена порака за вреднување на разновидноста на културите и толеранцијата, взаемна доверба и разбирање, почитта и вниманието кон старите лица. Потребите на старите лица се во фокусот на интерес на Црвениот крст Охрид, кој и оваа година подпомогнати во соработка со локалната самоуправа. Ке продолжи посветено преку најразлични форми на грижа, помош и поддршка на стари лица со различен социоекономски статус. Од Обштините Охрид и Дебарца да им ја разубави староста. Во дневникот на регионалната телевизија од вас следува временската прогноза. Почитувани, на регионалната телевизија Одва го следевте првото издание на дневникот. Останете со Одва телевизија и имајте пријатно попладне.